Во првите борбени редови над 10 месеци беше медицинскиот персонал, кој неуморно се бореше со ковид пандемијата. Токму и поради тоа 2020 година ниту еден лекар од клиничката болница Штип немаше можност да отиде на специјализација, бидејќи сите одделенија и медицинскиот персонал од истите беше вклучен длабоко во проблемот со невидливиот непријател. Но не изостанува можноста на специјализација да се оди годинава. Од клиничката болница Штип известија дека сѐ уште не се знае кои доктори ќе заминат на специјализација и кога конечно тоа ќе се знае, ќе биде детално информирана и јавноста. Сега за сега останува само најавата од директорот на клиничката болница Штип, доктор Георгиев, дека оваа година повеќе лекари ќе имаат прилика да се специјализираат. Во изминатото деноноќие во клиничката болница Штип имаше хоспитализирани 28 пациенти, што значи бројот во континуитет се намалува. Испишан е еден пациент, а на кислородна поддршка се 15 пациенти. Олеснувачки е фактот што нема ниту еден починат пациент, нема ниту еден примен нов пациент, а слободни остануваат 42 кревети. Од почетокот на пандемијата до сега ова е најголемиот број слободни кревети на клиничката болница Штип. Почнувајќи од 35 легла, денеска во оваа болница се располага со над 60 кревети. Првиот пролетен бран помина полабаво, за разлика од есенскиот бран кој зема голем замав и кога се потрошија најмногу тони кислород, како и најмногу хоспитализирани пациенти, а најмалку слободни кревети. Од предновогодишните празници во континуитет бројот се намалува, што значи се почитуваат мерките и протоколите. Почетокот на февруари се очекува и пристигнување на првата доза вакцини од КОВАКС механизмот.